Расте корупцијата во сите сфери на обштественото владење. Дури 80% од граѓаните сметаат дека жилбата за брзо лично богатање на оние кои се на власт влие на нејзината широка распространетост, покажува последното истражување на Македонскиот центар за меѓународна соработка. Корупцијата е присутна во сите три власти: извршна, законодавна и судска. Константно судиите, министрите, претедниците, градоначалниците се перцепирани како најкорумпирани, а распространетоста во правосудниот систем и натаму останува најперцепирана како таква од страна на граѓаните, односно 75% од граѓаните дале највисока оценка дека токму во овој сегмент има најголема распространетост на корупцијата. Граѓаните нема доверба во институциите, нема разрешница на ниту еден коруптивен скандал. На граѓаните би им било можеби мало охрабрување и од големо значење доколку видат финализирање на некој коруптивен скандал во држава. Финализирање на некоја постапка која што подразбира корупција. Крупната корупција станува сериозен обштествен проблем, вели членот на Антикорупцијската комисија Владимир Георгиев. Многу по-страшна и по-разорна за обштеството е таа крупната корупција, во која што се вмешани политичките гарнитури, власта и бизнисите. Тоа е она заробена држава. State capture, кога бизнисите фактички управуваат со власта. Бидејќи имаме тука онаа двостраност, односно спрега. Ние ќе даваме пари, вие ќе носите решенија, одлуки или ќе замолчувате за одредени наши постапувања и на тој начин се ствара она недопирливост на вистина до тие структури. Платформата на граѓански организации за борба против корупцијата апелира на поголема вклученост на граѓаните, функционалност на истражните центри, конфискација на криминалниот имот да стане стратешки приоритет и зајакнување на меѓуинституционалната соработка и координација.